Начинот и постапката за вработување и пријавување во задолжително социјално осигурување е ист за сите лица, вклучувајќи ги и инвалидните лица. Единствената разлика е во тоа што доколку работодавачот, без разлика дали е од јавен или приватен сектор, вработува евидентирано невработено инвалидно лице, може да користи рефундирање на платените придонеси од задолжително социјално осигурување согласно Законот за вработување на инвалидни лица. Со цел остварување на ова право, неопходно е претходно да биде обезбедена соодветна документација, односно наод и мислење, за определување на работи кои може да ги извршува инвалидното лице на соодветно работно место издадено од надлежната комисија на Министерството за труд и социјална политика.